Околу 800.000 денари пари од пациентите, уплаќани на име партиципација, наместо на сметката на здравствениот дом во Делчево, завршиле во џебот на 31-годишниот делчевец, ангажиран со договор на дело во оваа јавна установа. Полицијата денеска го даде епилогот на скандалот за кој информираше телевизија Стар пред два месеци. До Основното јавно обвинителство денеска полицијата поднесе кривична пријава со која се сомничи 31-годишникот дека извршил кривично дело за злоупотреба на службената положба и овластување, како и за затајување. Пријавениот, кој бил ангажиран со договор на дело како благајник во здравствениот дом во Делчево, во временскиот период од ноември минатата година до март годинава, злоупотребувајќи ја службената положба, со пречекорување на границите на службената положба и овластување, доверените парични средства од страна на осум медицински сестри во 64 случаи, наместо да ги уплатува во банка на сметката на здравствениот дом, истиот противправно ги присвоил за себе. Инаку, според нашите информации, осомничениот бил веднаш суспендиран од работа, а исто така дознаваме и дека тој веќе извесно време не е во Македонија.